националната програма за 2019, одобрени се само 1 300 000 македонски денари, за разлика од она што до сега го имавме во тек на неколку години 2 милиони, а се разбира ние бараме и повеќе, затоа што имаме во предвид планирани се и поголеми активности, како што се оперска преса, концерти на камерни оркестри и се разбира концерти на врвни уметници. Со оглед на тоа дека секоја година имаме се побогата програма, минатата година имавме 15 концерти и една ликовна изложба на италијански, многу познат графичар, се разбира деветиот поред Интерфес Бизова пијано надпрема, за еден таков програм, за една толку обсезна програма, требаше да се добие повеќе средства како резултат на сите постигнати досегашни успеси за кои сте вие тера свесни, затоа што го следите фестивалот од самиот почеток во далечната 1992 година. Велите дека ви одобрувале по 2 милиони денари, оваа година 1 300 000, тоа значи дека 700 000 денари помалку. Реално, колку чини цел овој фестивал? Реално, многу повеќе, дури минатата година ние бевме принудени да учествуваме и со наши средства. Имавме и донација од Трифун Костовски за наградата, за првата награда на победникот на Интерфес Битол Интернационални луни од пијано надпрена. Бит, ние баравме ова година 3 150 000 денари, што беше предвидено за сите овие концерти и договорени настапи, затоа што ние знаеме дека Министерството бара однапред да имаме подпишани договори уметниците кои имат своите агенди, ги прават по 2-3 години однапред. Ние мораме однапред да се договориме, да ја поднесиме договори на основа на кои те знаат дека ќе бидат повикани, дека ќе имат настап во таа година, конкретно во 2019. И сега со едно вакво намалување, не знам како тоа ќе биде, може да биде реализирано. И се надеваме, ние се разбира дека ќе поднесиме жалба и ќе бараме комисијата да го ревидира својот став, затоа што не знаеме по кој мерила решаваме. Ако се работи за нешто што е веќе докажана вредност на националната програма, што ја афирмира културата на Македонија во Македонија и надвор од неа во светот, и ако се постигнат и такви резултати што може да се потврди од претходните години, претходните настапи, тогаш нема никаква логика да се намалува, напротив, треба да се фаворизира. Деновиве ги слушате сите овие реакции во јавноста, поднос на тоа што дел од проектите па дури не добија пари, односно нула денари. Како уметник, колку државата води сметка за уметноста и како ебе вас уметниците ве третира од овој аспект со доделувањето на ваквите пари? Ова на вистина е фрапантна една ситуација. Не може да се замисли дека фестивали што постоеле толку години се толку значени за македонската култура, за афирмацијата, за напредокот на македонското општество, за културното достоинство. Како може да се прекини еден такви фестивали кои постоеле, имале резултати, кои што ги бодреле младите да одат напред, да напредуваат, да дадат се од себе. Не е спасливо. Навистина, затоа реков со кој мерила, едноставно се мисли дека се доделувани средства на нешто што можда уште не е ни формирано, нити постоело, нити се докажало за, на штета на овие што веќе по 30, 40, 50 години работат, делуваат. Скајна се, ево, нашот фестивал ова година по 28 пат ќе се одржи и навистина е потребна поддршка. Од првата година, 92-ра, Министерството беше тоа која ни го поддржа фестивалот и се виде дека таа поддршка има такви резултати. Веќе фестивалот е афирмиран во сите европски земји и многу подалеку. Ние имаме уметници од 6 континенти, така што таа афирмација на Македонија навистина одекнува и преку културата. Јас морам истото да го кажам дека во последно време навистина и класичната музика е ставена во некој невелам втор, можда трет, четврти план и многу малку се фаворизира. Од друга страна,
самото министерство што ги прави напорите да ги помогне некои проекти е позитивна работа. Меѓутоа, таа помош многу значи за уметниците кои што стапуваат на сцена, кои што можат да имаат интерес да ја продолжат својата работа, која е макотрпна, која е бара жртви. И со тоа што негде ќе настапат, тоа им помага сепак да ја одржат, да одржат свој ентузијазам за да продолжат. И тоа е корисно. Меѓутоа, сепак мора да се води сметка што ќе се фаворизира, колку ќе се фаворизира и не на сметка на она што вредело да се укини тоа за да се помогне некој друг. Ако треба да се помогне појава на други проекти, други манифестации, тоа треба да се на големи буџетот на републиката за културата, а не да се одземи од оние што веќе постојат. Барселона, Шпанија, каде што имале извонредна можност да работи во диригентската палка на големите